интересното е тоа што во ова време кога имаме ние луѓе кои што одат надвор од државата, дека остануваат млади луѓе кои што може преку стартап бизнеси да го развиваат бизнисот тука. Па тоа е целта на стартап системот кој што се гради во сите држави. Во последно време почнува и во Македонија тоа да стане како некој тренд. Ева и фондот за иновации поддржува стартапи. Тоа се со цел младите да добијат желба и да добијат поддршка од финансии за да почнат свој бизнес и да останат тука да го градат тој бизнес, да вработуваат нови млади луѓе и така. Ајде да појасниме нашите гледачи што всушност е PowerEd. PowerEd е маркетинг платформа која ги поврзува возачите и брендовите за да создаде една реклама на возила надвор на улиците. Тоа е еден вид на подвижен билборд. Значи, јас имам собствено возило, јас имнувам апликацијата. Точно така. Се отварам акаунт, профил. Точно така. И добивам реклама на својата кола. Не, прво, поминуваш низ еден тест период, каде што ние ќе ти ги мериме вашите движења, колку километри во просек возите неделно, дневно, месечно. А потоа вие добивате понуда од некој од нашите партнери, каде што ќе и ви брендирате вашето возило и од тој момент вие секој километар што го возите си добивате финансии. Така, вие веќе имате корисници кои што се подвижни билборди. Имате ли некоја апроксимативна проценка колку месечно заработуваат? А тоа во зависност од пакетот, ние нудиме 4 пакети, може само 4-те врати да бидат брендирани, да може целата кола, може само страната. Во просек еве најголемиот пакет од целата кола е од 300 до 400 евра по месец, по возач. Така. Кажавте дека на овој сајм во Истанбул, нели, беше огненото крштевање, можност да го промовирате и презентирате овој, нели, стартап бизнес. Дали и каде досега PowerEd се има распространето и ги има овие франшизи дадено, каде што може, нели, и граѓаните од другите европски држави да се вклучат? Да, конгресот во Турција беше како на вид одскосна даска за нас. Таму отворивме пазари во 10 држави, не само во Европа, туку и во Азија, во Африка дури. Бугарија, Турција, Танзанија, Нигерија, Полска, Украина, еве сега и во Србија во април. Така да, сајмот во Турција беше од голема корист за нас, а со тоа што и се плацираме во првите 10, се отвори можност, интерес голем од инвеститори кои што сакаат да инвестираат во нашиот бизнес, да се прошири тоа на низ повеќе локации.